Председателот Стево Пендаровски тучката за загадувањето на воздухот ќе ја стави на дневен ред на следното заседавање на Советот за национална безбедност. Оваа одлука беше донесена по средбата меѓу Пендаровски и представниците на организации чија дејност е заштита на животната средина. Душко Груевски од Битола рече дека во последните 5-6 години проблемот со аерозагадувањето е повеќе од јасен, додавајќи дека недостига волја и дрскост од државните институции за да изнајдат решение за проблемот. Доколку и ова не се исполни, јас ви гарантирам, сигурен сум барем за делот од Битола, може би и за пошироко и да не зборувам во името на сите, но ете веројатно во името на сите, ние ќе пристапиме кон граѓанска непослушност. Пред самите избори ќе излегуваме таму каде што луѓето не почитуваат и ќе бараме да не излегуваат на избори, едноставно да го блокираме целиот овој државен апарат, бидејќи дрскоста на државниот апарат или дел од државниот апарат ги преминува сите граници. Тоа не е мерка. Значи, дали ме разбирате, ако дома ви гори куќата, а вие ги тргате цветињата за да не ви ги изгори, тоа не е мерка. Ова не може да се нарече мерка. Ова е чист гол популизам. И доста ние, 5 години се занимаваме со популизам. Аријанит Џафери од Деко Герила побара во ваква ситуација председателот да стане народен правобранител и да се повика на правото за чист воздух и животна средина. Локално побаравме да не застапува во прашањето за прогласување на Шарпланина за национален парк пред да се сече сета таа шума и пред да се сушат сите реки од хидромафијата. Исто така баравме од него за да значи да не застапува во барањето, да се запира веднаш со изградбата на така наречените мали хидроелектрани кои иначе имаат големо влијание, негативно влијание. Новескиот Скопје Смок Аларм вели дека во случај да нема подобрување во борбата против загадувањето, председателот треба да прогласи кризна состојба и да се ангажира и армијата. Најитно да се стави аерозагадувањето да се стави на точка на Советот на безбедност и да се третира и класифицира како безбедносна закана, значи да се третира како прашање национална безбедност, тоа е едната наша клучна поинта и точка. Втората е да председателот преку своето влијание со носењето на закони да влијае врз големување на буџетот за животна средина, пред се расходите за заштита на животна средина. Од организациите побараа да се формира фонд за заштита на животната средина. На средбата беа присутни представници од 14 организации. По средбата со писмено соопштение од кабинетот на председателот информираа дека ги прифаќаат речиси сите барања на организациите, но велат дека армијата не може да се вклучи во борбата против аерозагадувањето, бидејќи внатрешниот ред на државата е во надлежност на полицијата.